Сомнителното возило застава пикап кој вчера беше паркирано пред амбасадата на Сатво во Скопје веќе е на вештачење, а собственикот на автомобилот е познат на полицијата. Амбасадата пак се огласи и изрази загриженост за настанот. Може да потврдиме дека вчера вечер имаше паркирано возило на улицата пред амбасадата, што предизвика загриженост. Побаравме поддршка од Министерството за внатрешни работи и единици на Министерството реагираа соодветно. Возилото беше од странето, без инцидент. Ве упатуваме до МВР за какви било информации во врска со текот на истрагата, ова нема никаква врска со проблемите што ги имавме со телефонските линии. Паркираниот пикап бил забележан во доцните вечерни часови. Експертите од Американската амбасада пак од направениот увид првично се сомневале дека во возилото може да има експлозив пошто веднаш била повикана полицијата. Од за 24 вести го потврдиа случајот со паркираниот автомобил, но велат дека нема индиции од експлозив бил поставен во возилото. Во своето објаснување наведуваат. Превземени се сите постапки за утврдување на случајот во возилото, чиј собственик е познат на полицијата е дадено на дополнително вештач за да се запазат сите процедури. Конкретниот случај не упатува на обид за атак на амбасадата, но не смеат да се занемарат вкупните геополитички позиции на САД во регионот кои создадоа непријатели на Америка, вела дел од аналитичарите. Прво, американските амбасади во светов се високо заштитени, бидејќи се континуирано под закана, нели, од аспект на глобалниот тероризам и глобалните движења на, на геополитички план на воопшто на американската држава. А, овој регион не е, не можеме да го сметаме за исклучително сигурен бидејќи оние кои што се декларираат како противници на американска политика или американските влијанија во, на геополитички план, се како се активни и тука. А, меѓутоа дека овој случај конкретно би можеле да го окарактеризираме како некаква закана, сметам дека е на многу ниско ниво. Случајот со паркираниот пикап пред американската амбасада вчера се совпадна со периодот во кој во прекин беа телефонските линии на амбасадата. Застојот бил поради технички причини. Пред месеци половина повторно имаше случај кој предизвика внимание во јавноста кога дел од алфите ги вклучи алармите на амбасадата без притоа да ја известат дека се спроведува симулација во случај терористички напад врз конзуларното представништво.